Мотивите не ни беа важни. Важно беше да ни се приклучат пратеници од сите политички партии, како од позицијата, така и од опозицијата. А ИППЛГ, да не се претвори во инструмент за надмудрување и меѓупартиска борба, а лицата со хендикеп заборавени. Се запрашавме да не е некаква шега, кога на 1. април 2003-та од британската амбасада ни информира дека најстариот парламент во светот решил да ја поддржи првата отворена лоби група во еден од најмладите парламенти.